Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, дозволете, уште на самиот почеток, да го изразам задоволството од посетата на неговата екселенција, амбасадорот на Унгарија, кој што е во Република Македонија. Навистина, ова задоволство е прекрасно. На самата средба денеска ги отворивме првите можности за воспоставување на соработки помеѓу нашата општина Струмица и општини од Унгарија, кои што ќе се заинтересирани за збртимување. Отворивме доста теми во кои што ја искористив можноста да на амбасадорот му ги презентирам сите наши посебности, се тоа што не прави една од најдобрите општини во Македонија, од што живее нашиот народ, како видна индустрија имаме и секако нашето огромно земјоделие. Можноста која што Унгарија ја пружа како една како земја со која што можеме многу да соработуваме е токму допирните точки во земјоделието. Унгарија е една од земјите во Европската унија која што има прекрасни искуства во делот на земјоделието, а верувам дека може да бидат прекрасна иницијатива за одредени инвестиции взаемни кои што би требало да се случат овде. Нашето поднебие поблиску кон јужниот пол, буквално кон Еквадорот, дава можност да имаме разноликост во видовите на земјоделски производи, кои што мораме да ги искористиме за взаемно надополнување, така да очекувам дека во иднина ќе се вроди некој интерес од можни инвестиции. Денеска беше доставена и апликативната форма за отпочнување на постапка за интерес за воспоставување на посебна соработка со општините од Унгарија, која што се надевам дека на соодветен начин ќе биде и од таа страна таму прифатена. Амбасадорот ни стои со целиот капацитет на амбасадата да ни помогне во тој правец. Најмногу значи денеска разговорот беше за можните соработки на Струмица со општини од Унгарија, но делумно зборувавме и за политичките состојби во Република Македонија, состојбите во Социјалдемократскиот сојуз, дадов информација што тоа како СДСМ во идниот период ќе ни биде приоритет во работењето и го информирав за најновите случувања кои што се исправени пред целата македонска јавност, каде што е вклучен Социјалдемократскиот сојуз.